Повеќе звучеше како да е реплика на говорот на колегата Миле Левков, а тој што туку замина, така да требаше да ја насочите дека побара процедурална, а не реплика на говорот на колегата Миле Левков. И сега по однос на овие правила кои што сами си ги воведувате и никој на тоа не реагира, на колегата Миле Левков му кажавте, го опоменавте на сред говор дека времето му истекло. Јас не видов дека бројчаникот се вклучи кога колешката Виолца Адеми зеде процедурално, па да и ги одброи трите минути. Сакам само заради јавноста да докажам колку сте лицемерни и колку со двојни аршини се однесувате, зависно од тоа кој бара процедурално или збор, зависно од тоа дали е член на опозициска пратеничка група или на пратеничка група која е на власт. И колешката Виолца Адеми се повика на членот 91 од деловникот, земајќи процедурално. Јас и по истиот член, ако се повикам, ќе се согласам со неа дека апсолутно на Комисијата за европски прашања не владеат ниту деловници, ниту правилници. Оваа комисија, да напоменам за јавноста, дека нема посебен деловник за нејзино функционирање, така да апсолутно немате право да ограничувате говор на пратеник или процедурално и по не знам кој пат да напоменам да не давате кога пратеник, член на комисијата или да не е член, да не му давате процедурално да забележи, затоа што тоа во пракса го спроведуваат вашите колеги, претседатели на останати собраниски комисии, што значи дека овде владее хаос и секој си воведува свои правила, зависно од тоа која комисија ја води, а најбитно од тоа, најбитно е кои се точките на дневен ред, па така и се раководите во однос на воведувањето на нови правила. Ви благодарам.